Добро утро на сите. Само што се разбудив. Станав негде преска кон 8:15. Станав кон 8:15 преска. Немаше ставено струја и станав, ги изгасив овие. Ама прилегнав и сега пак имаше ставено струја, пак се уклучија и се разбудив скроз. И можеме да започнеме денот. Ми се спи уште. Ама нема да спие. Полежав малце. Надвор уште снег имат. Сношти до касно врнеше, ама врнеше и дожд. Така да го растопи, го направи за нигде снегот. Сега, сношти почнав да го аплодирам, но по грешка го исклучив влогот. И сега ќе го ставам да се аплодират пак. И маме да започнеме со денот, чудо да јадам и да пија кафе. Ноќе влогот се аплодира. Сега поручав, ќе одам да пијам кафе, ќе продолжиме со денот. Денес ќе имаме доста врски, вчера не снимив. Не снимив за на Дарко Соколевски каналот. Така да денеска ќе го снима тоа. И тоа ќе биде тоа сега за сега. Ја имав во план денеска, вчера снимав една песна за новиот албум, ама дури вака време имав во, опа, имав во план да направиме со камерманот да појме да снимиме спотче, вака во снегов. Ама камерманот ми спиет, му звонев, не ми креват, така да не знам што ќе правиме, дали ќе има за тоа, зашто тој денеска замина за Охрид, а не знам дали кога ќе станет. Мислам дека касно ќе оди, кон 8 вечер, само да не се стемни, тоа ми е работата. Јас сега ќе го преправува демово, не ми се свиѓа тоа високиот дел, тука ќе оди ниско, кој што си беше на почеток. И тоа е тоа. Сега одам тоа да го правам, нема да имате бирол, зашто телефонов ми е празен, ќе остава да се наполни и телефонот, таман фул чардж да видиме све кој ќе стане менаџерот, камерманот, што и да е. Се гледаме после. Сега излеговме да снимиме во снегов, да направиме некоја слика. Воза, не зна кај воза искрено, сака да направи некои слики низ снегов. Сака да снимиме спот за песната што ја снимав завчера. Ама не знам кај ќе снимам, ми треба негде така кон нива, да е малце, да има повеќе она. Мислам дека знам кај ќе појме, ама ќе видам. Луѓе, не снимивме спот, зашо не го зна текстот на памет и направивме некоја слика, ќе излезат на Инстаграм некои слики. Уф, многу јака слика. Ќе излезат сликиве вечерва на Инстаграм, така да поточно вчера, вие го гледате ова утре, вчера излегоа нови слики на Инстаграм, одете и лајкнете ги сликите. Се надевам дека ви се допадна сликите, многу јаки испадна, се надевам барем. Ама мислам дека јаки испадна. И сега одиме на кафе и после тоа одиме дома. Луѓе, дојдовме на кафе, сега да пиеме на кафе и одиме дома. Луѓе, не знам колку се гледам. Го испивме кафето. Сега идеме дома. И дома кога ќе појдам ќе ги едитираме сликите и имам, дај бе осветлиме, ќе ги едитираме сликите и, значи, ќе ги едитираме сликите и имам едно нешто што треба да го направам студио да изгледа кој што требит. Имам една каналица ставена под масата, под бирото, али преска попушти лепо, да е напра со она. Со штрафој, да е заштрафа, да не паѓат и ќе правиме тоа во влогов. Така да сега идам дома, па се гледаме после. Луѓе, дојдов дома, сега ги префрлив сликите, да одбера некоја слика, да изедитира, да среда color correction. Не знам дали да принта некој од овие моиве слики, ама ќе видиме. Битно ги имат на Инстаграм, ојте и лајкнете ги сликите. Луѓе, наместив сега каналицата, не ви снимив, само ја залепив пак, стои сега, па ќе видиме ако паѓат пак, ќе заштрафам тој штрафови. Така да, полека, полека се ближи крајот и на овој влог. Ги изедитирав сликите, се ближи крајот на влогов, како што кажав, нема што друго да снима. Ги изедитирав сликите, сликите се на Инстаграм, така да, тоа е тоа во глобала. Денеска беше можда малце пократок влогов, за разлика од вчерашниот, но денеска немав толку многу обврски. Сега уште да го изедитирам овој влог за утре. Направив некој тамнејлс за влогот претходен и тоа е тоа. Па можам искрено овде вака да го завршам влогот, се надевам дека ви се допадна. Оставете лајк, шер, сабскрајб. Утре одиме за Охрид, така да ќе имаме повеќе контент утре. Се гледаме во следен.